Реконструкцијата на кровот од гимназијата Славчо Стојмински во Штипе е показател за интензивираниот градежен чекор на општината и кај други образовни институции. Реконструкција на училишната спортска сала на Основното училиште Тошо Арсов. Таму веќе се започнати активностите. Паралелно се очекува во текот на оваа недела да се распише тендер за реконструкција на училишната спортска сала во Основното училиште Димитар Влахов. Се работи и во дворот на Основното училиште Тошо Арсов, се уредуваат и се реконструираат спортските терени, се работи и во внатрешноста, во рамки на тоалетите. Пред извесно време се заврши реконструкцијата на целодневниот престој во подрачното училиште на практично Ванчо Прке во Ново Село. Согласно планот и динамиката на работите, реконструкцијата треба да заврши до почетокот на следната учебна година. Се надеваме дека новата учебна година ќе ја започнеме во подобри услови за работа и сето тоа го правиме во интерес на учениците и на вработените. Која е целта на реконструкцијата на образовните институции? Со тоа да се модернизира и да се реконструираат училиштата, инфраструктурата во која што се образуваат нашите најмлади, нашите ученици. Финансиската конструкција за овој зафат е покриен со помош на Министерството за образование и наука, за кое градоначалникот Јорданов и директорката на гимназијата Ристова упатија длабока благодарност.